Пред заминување на меѓународен фолклорен натпревар во Кина, членовите на ансамблот Тоска во саботата одржаа целовечерен концерт, на кој присуствуваа и познати пејачки имиња. Концертот, кој беше предвиден со програмата на Штипско културно лето за 2015-та, за ансамблот Тоска беше еден вид увертира за настапот во Кина, бидејќи пред присутните се претставија со дел од сплетовите со кои ќе ја претстават нашата држава на меѓународниот фолклорен натпревар, меѓу кои и најновиот, Седенка, динамичен сплет од Источна Македонија. Има уште неколку сплетови кои оваа вечер не ги игравме, тоа е езерски брнувања, тоа е тресеница, значи имаме уште нешто така што треба да се додаде, али во суштина е тоа тоа. Дека членовите на Тоска подготвени заминаа за Кина потврдуваат и од музичкиот ансамбл. Мислам дека оваа вечер покажавме дека сме спремни за Кина и веруваме дека таму ќе добиеме некоја поголема инспирација, сепак тоа е светски фестивал. Присутните во салата задоволни од целовечерниот концерт на Тоска. Многу убаво. Се беше убаво, и оро, и песни. Изиграа многу убаво децата, па сега ќе одат да патуваат. Убаво така почесто пати да има за пензионерите, малку и ние да се развеселим. Многу убаво беше. Што е она што ви остави впечаток? Па внуката ја гледа како играе, како исполнета. Истата вечер во Дом на млади 10 апсолвенти под менторство на доцент магистар Јордан Ефремов се претставија со завршна модна ревија насловена како Геј Мон. Се работи за многу талентирани млади луѓе кои што се полни со креација и веројатно ќе играат значајна улога понатаму при нивното дипломирање и при нивниот понатамошен животен развој како дизајнери во нашето општество. Инспирацијата за моделите 10-те апсолвентки некако ја пронашле во самите себе. Тие се млади жени кои што туку ја започнуваат својата кариера. Планот за иднина им е модата да ја донесат во Македонија, а не тие самите да заминат од нашата држава. Девојката завршува моден дизајн, станува професионална дама и првиот модел што ќе излезе треба да го претстави целото тоа. Значи, целокупниот почеток на целата ревија. Е овде во Македонија, затоа што сакаме да ја издигнеме малце модата на повисоко ниво. Колекција со ограничен број на материјали, ограничени бои, кремова, бела, кралско сина и црна. А твојот модел од што се состои? Мојот модел се состои од два дела, топ и панталони, и како детал имам на главата златни детали. Па во иднина пред се сакам да се занимавам со модата, сакам да се занимавам со уметноста, иако модата не е развиена во Македонија, верувам дека ние младите можеме да заминеме и чекор понатаму. Во рамки на програмата за Штипско културно лето, вечерва со почеток во 20 часот во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов предвидена е вечер на староградска авторска музика во изведба на групата Ѓомижи 100 и Ивана.